Во ограноците на планината Добравода е сместено селото Зркале. Раштркано е помала. Ги има неколку. Ги регистрираме и се присетуваме на разговорот што го водевме во село Самоков. На 4. октомври 1904 година, по селото Слатина е водена турско-комитска борба, во која тешко бил ранет војводата Дамај Груев. Слатинчани му дошле на помош, му ги преврзале раните и веднаш го пренесле во пештерите околу селото Зркле на натамошно лекување. Даница Јовеска, колку години имате? 77. Го памтите деда ви? Го памтиме деда ми. Како се викаше? Славе Врќаковски. По што беше познат? Како? Учител. Учител беше? Учител беше и затвор. Лежал, ко лежал затвор таму, умрел еден лекар, другар негов, жената, мајка му од лекарот му и подарила книгите лекарски, па по тоа само ук лекар научи и лекар нешто, лекуеш и луѓе вака. Ќе се пресечат некој, ќе се утепат, ќе му излезат во сусрет, ќе го лекуят. Го има лекувано и Даме Груев? Дамјан Груев го има лекувано и излекувано и испратено таму кашто требет. Ви има раскажувано нешто? Па, баба ми му носила јадење, му прала, го надила, баба ми брго умре. Како ми нема раскажувано. Таму во Слатина го раниле и го зеле, дедо го лекувал. Го ставиле во пештера некаде лекувал? Во пештера, таму јемете. И време тоа место да се викат пештерка, на пештерка таму Трлија има и во Трлијата тука во Сливо црква го лекувал, го преврзувал, све му правил, да го излекувал и го испратил. Дедо ми Славе. Новиот асфалтен пат, што се гради сега, во голема мера ќе го доближи и поречето, а со него и македонски брод, кон главниот град на Социјалистичка Република Македонија Скопје. И не само тоа. Ќе ги направи достапни за видување овие убави гледки по должината на реката Треска, што се откриваат за секој свиок, за секое брекче. Околу 1 километар не очекува пловење од вливот на мала река во Треска до вливот на најубавата притока на Треска, реката Белешница. Затоа може би и го забрзуваме веслањето, љубопитни за гледката што не очекува. Ова е вливот на Белешница во Треска. Оваа местност, околу токата на Белешница, се вика уште и голема река. Кој знае зошто? Според наодите, предпоставуваме дека тука несомнено постоел најинтензивен живот во минатото. Овде направивме и логор. Не ни беше тешко да собереме дрва за оган. Се друго носевме со себе. И веднаш изненадување. Не беше потребно да мине многу време, а професорот доктор Иван Микулчич да забележи урнатини од една голема ранохристијанска базилика, од чии темели се покажуваат купишта камен, делкан бигор и големи римски тули и керамиди. Тука ја забележавме и оваа необична тула со латински надпис, веројатно името на мајсторот што бил ангажиран на оваа градба. Околу базиликата се надзираат многубројни гробници, дзидани и засводени со тули или бигор. Антички гробишта се откривани при орање низ долината кон североисток се до една мала, но убава тераса на која стои средновековната црква на Света Троица. Покажувањето на селаните, црквата стои на постари темели, наводно римски. Во изминатите векови била доста руинирана, а пред половина век е обновена. Ова е нејзиниот денешен изглед.
Еднокорабна е, со едноставна основа и без архитектонски украси. Но зато одбележуваме две постари икони со висока уметничка вредност, што се чуваат во црквата. Дека Белешница е една од најкратките, но затоа најубави реки во Македонија. Долга е нецели 5 километри. Секогаш е богата со бистра вода и шарена пастрмка со црвени дамки. Пастрмка не снимивме. Во времето кога ја снимавме емисијата, риболовот беше забранет. Но затоа го снимивме изворот на Белешница. Во подножјето на Шајтаница, на надморска височина од 580 метри, од повеќе извори што клокотат, се собира и се создава Белешница. И може би поради бистрината и белината на водата го добила името Белешница. По 3-400 метри пат, реката минува низ селото Горна Белица. Многу необично село. Необично посместувањето. Човек кој првпат го гледа, помислува дека целото село плови над вода. Толку многу ја има овде, што не изненадуваат и занаетите непосредно врзани за водата. Балавици и воденици. Ги снимаме и едните и другите. Средба со селанец. И пак изненадува. Од кога дозна со каква намера сме дошле во селото, извади од натрешниот џеп на палтото стара монета, неодамна пронајдена во својата нива. Ништо необично, вели професорот Микулчич. Околу Белица стојат три стари тврдини. Калето за Столоватец, северно од селото, со најдобро зачувани ѕидишта. Екзистирало во римско и византиско време, што е потврдено со наоди на пари од тие времења. Потоа калето под Глибаец и калето за Дамјето. Кај селскиот учител во пензија, Душан Врчаковски,
видовме доста голема археолошка збирка. Неколку фосилни коски и рогови од елени веќе окаменети од пред 10.000 години, неколку антички украсни предмети и врвови на стрели, римска грнчарија, преку 200 стари пари, од кои половината потекнуваат од римско и византиско време. Застапени се разни владетели во распон од 2. До 6. век и повторно од 11. До 14. век. Забележавме и најстара пара во оваа збирка. Античка македонска монета, кована во градот Пела, престолнина на Филип и Александар Македонски. Не ги видовме само златните византиски парчиња, што овде селаните и во минатото, а и сега ги наоѓаат повремено. Но затоа водевме исцрпен разговор со нивниот собирач. Вие сте учител во пензија? Да. Учител сам од пред 4-5 години во пензија. Во ова село живеа во 1941 година. Ова собирање на старина како да ви е хоби? Собирање на стари пари за мене е хоби. И каде год сум бил као учител, сувал као учител, ја редовно сум собирал тие работи заради историјатот на селото и местото каде што живеам. Ме интересирало најповеќе, знаете, да знам кој живеал и кој биле преците на тоа населено место. Овде специјално во Белица се занимавам и сите овја предмети што се тука и монети, тука се најдени и уживам во тоа секојдневно вака прибирање на овие работи во селото. Вие сами не сте ги наоѓале? Најповеќе од овие предмети се од населението со пронајдувани, јако собирач сум се интересирал и сум ги собирал. Нешто сум откупувал, нешто населението така ми ги давало. А и сам човек да тргне може пак да се снајде и да најде вакви работи. Тие ги најдуваат селаните тука по нивите работејќи, но прибилајќи не им се златни или како било, они ги најдуваат и ги фрлаат одба. После од како се заинтересира по таа работа, за да докажеме историјатот на ова село, сега секојдневно луѓето шум ги пронајдат, идат каде мене и се интересира дали ова има нешто вредност. Ако нема, разбира се, ја па го прибира и по нешто ги частувам луѓето. Во секој случај, вие сте направиле многу богата збирка на старини. Да, мислам да нешто сум створил и овака прибрал, но специјално овака за денеска не можам да сервирам сите работи овде, затоа што не ми е средена збирката, знаете, ја имам можда више преку 200-300 овај нумизматички вака парички кои се наоѓаат каде мене почерените вака у грнчињата, па не можам да и сервирам. Ова е така на брза рака што се најдуваше при мене моментално сега. Многу овај од овја монети јас имам давано по пријатели, тоа е овај по пријатели, по музеи. Го продолжуваме пловењето кон Здуње. Полни сме со импресии од она што го видовме во селото Горна Белица. Па затоа го продолжуваме разговорот на таа тема. Очигледно е, вели професорот доктор Иван Микучич, дека на местото Долна Белица, што веќе не постои како населба, освен црквичето Света Троица, како и во Горна Белица, постоел интензивен живот и богата населба, бранета со тврдини низ целата античка епоха. И повторно, од времето на населувањето на македонските Словени, низ времињата на Самуил, на Византија, до турската епоха. Основа за стопанскиот просперитет, несомнено им било железото вадено во околината, го завршува раскажувањето од професорот.
Пред нешто да се запознае, не треба ни да се фали, ни да се куди, вели една италијанска поговорка. Тоа значи дека ние имаме право да го правиме и едното, и другото. И по воден пат, и по суво, го прокрстосавме пореч. И тоа повеќе пати. И секогаш го доживуваме убаво, особено кога пловиме и кога ги гледаме пейсажите од водна перспектива. Впрочем, уверете се. Испресечено со речни и поточни долини, порече представува брановина горска област, обкружена од високи шумовити планини. Ова област географски прави една засебна клисуреста целина. Од исток се протегаат планините Даутица и Караджица, преполни со разновиден дивеч. Затоа и дел од нив е прогласен за национален парк. Какви убавини кријат во себе овие две планини, може да почувствува само оној што ги поминал надолж и нашир. И уште ако имал среќа да најде на дивеч, како што имаше нашиот снимател Ѓоко Поповски. Ловиме низ долниот дел на Горно Порече. Се уште не појаснивме зошто овој дел на Македонија се нарекува Пореч. Тоа име го добило од зборовите порека, бидејќи со целата своја должина од околу 72 км се протега по текот на реката Треска. Од двете страни на коритото, до влезот во големата клисура на Треска, низ која наскоро ќе имаме можност да пловиме, а со тоа и да ви ја прикажеме, се наоѓаат многу помали и поголеми проширувања, обрастени со густа трева или пак грижливо обработени. Чарковите што ги среќаваме од двете страни на реката, наполно запуштени, зборуваат дека немногу одамна интензивно биле користени за наводнување. Зборуваат за тоа дека овде имало живот. Денес, кога ние минуваме, тоа го нема. Или е во таа мера редуцирано, што заплашува. Најубавите дрвја ореви во Македонија растат во Пореч. Може би и тие се сведоци на богатиот живот што го имало овде во минатото. Ова е Дуње. Положбата на ова село е доста значајна. Прво, представува најужната точка на поречето. Овде всушност тоа и завршува. Второ, клисурата на Треска, од овде се до Матка на излезот, се претвора во непрооден кањон. Затоа, патот што дотука се движал по брегот на Треска, ја напушта реката и скршнува во странична долинка, па преку серпентини се искачува кон преминот на планинскиот венец на Дервен и Караджица, за да продолжи натаму потекот на Маркова река кон Скопје.
Со повеќе кадри, кој регистрираме селото, не поради некоја необичност, туку од проста причина што ова е негово последно видување. Наскоро ќе го покрие водата на новото езеро, бидејќи кај Козјак ќе биде подигната брана на една мощна значајна хидроцентрала. Езерото ќе биде долго околу 27 километри по долината на Треска и ќе го поплави и селото Здуње. Ова е вливот на реката Оча. Од едната страна го преградува доминантниот рид градиште, на кој има урнатини и надгромен споменик на правоборецот Ацено Шпаловски, загинат тука во 1944 година за време на нападот на бугарскиот екипаж во Здуње. Остатоците од таа борба уште се видливи. Пренесуваме една желба на повеќемина постари жители на Здуње. Езерото што ќе го потопи нивното село да се вика Поречко езеро. Од тука надолу и започнува најголемата и најатрактивната клисура на реката Треска, која наместа има вистински кањонски изглед. Всечена е во моќни варовнички напласти, кои се составен дел на планината Караджица од десната страна и Сувагора од левата страна на реката. Најатрактивни по се изгледа се дрвените мостови. Ги има доста и сите се градени на ист принцип. Тешко ни е да го опишеме стилот на градбата, но затоа подолго ги прикажуваме. Во пролетните месеци, кога нивото на водата во коритото на реката се излева и настануваат катастрофални поплави, единствено што оддолеваат на водната стихија се дрвените мостови што ви ги прикажуваме. Реката Треска хидролошки многу се разликува од другите реки во Македонија. Нејзината географска поставеност нуди поволни услови за појава на голем број извори од нејзиниот зачеток до вливот во Вардар. Во големиот кањон на Треска регистрираме два такви извора. Воодушевени сме од изворот Савикови воденици. Во најсушниот период од годината, август и септември, изворот ја збогатува Треска со 730 литри вода во секунда со температура до 12,5 степени Целзиусови. Овој извор не е значаен само по големото количество ладна и бистра вода. Овде се врши природно мрестење на сите видови риби, особено пастрмката, што живеат во Треска. И уште нешто. Овој вруток, еден од поголемите во Македонија, во голема мера ги зголемува водите на Треска, а со тоа и енергетскиот потенцијал.
Големиот кањон на Треска, иако представува природна редкост, поради неповолната пристапност, останува непознат. Мал број луѓе можат да се пофалат дека го минале. А тој е величествен. Цврстината и слоевитоста на мермерестите варовници се издигаат до небото. Испитани пештери нудат реални услови за развиток на пештерникарството. Сигурно веќе забележавте дека дел од нашата екипа во Шамците е составена од членовите на спелошкото друштво Пеони од Скопје. Тие и непоканија во пештерава што неодамна е откриле, а која се наоѓа во кањонот на Треска. Убавините што не дочекаа во пештерата сами зборуваат за себе. Особено боите.